Почитуван бригаден генерал Ѓорговски, началник на штаб во Команда за операции, почитувани присутни команданти, почитувани родители, роднини и пријатели на професионалните војници, почитувани гости, дами и господа. Ми претставува особена чест што имам можност да се обратам на оваа двојна церемонија. Церемонија по повод промовирање на новите подофицери и заклетва на новопримените професионални војници во армијата. Припадници на армијата кои денеска се стекнувате со првиот подофицерски чин. Како генерација на подофицери, школувани дома според строгите стандарди на НАТО, станувате основа на нашата армија, претставувајќи ја врската помеѓу офицерите и војниците. Залагањето и постигнатите резултати, пред се стекнатите знаења на основниот курс за подофицери, но и вашите претходни искуства како професионални војници, очекуваме со целосна посветеност и во потполност да ги имплементирате во вашите единици каде ќе ја предложите подофицерската кариера. Со вашиот придонес и залагање како главни носители на процесот на обуката, уверен сум дека во понатамошниот период за секој постигнат успех на единицата, но и севкупно на армијата, ќе го препознаеме и вашиот вложен труд. Ви го честитам стекнатиот чин и ви посакувам со беспрекорно извршување на поставените задачи да ја претставувате армијата и нашата татковина во најдобро светло, достојно за припадници на армијата, земја членка на НАТО. Особено им одавам признание на тројцата најдобро рангирани подофицери за нивното залагање и постигнатиот успех на курсот. Професионални војници, со денешниот чин на давање на заклетва, вие станувате дел од армијата која континуирано е институција со најголема доверба од граѓаните. Да се биде војник и припадник на армијата за еден млад човек значи гордост, но во исто време и одговорност, пожртвуваност, посветеност и лојалност. Бидете горди што од денес сте дел од големото семејство на армијата на Република Северна Македонија, каде по успешно завршената обука ќе бидете ставени во улога да го дадете својот придонес за зачувување и зајакнување на слободата, сувереноста, самостојноста и интегритетот на нашата татковина.